Врз основа на член 37 став 1 од Законот на локална самоуправа, Службен весник на Република Македонија број 5/02 и Службен весник Република Северна Македонија од број 202/24 и член 3 од Деловникот на Советот на општина Росуман, Службен гласник на општина Росуман број 7/06, претседателот на Советот на општина Росуман од претходниот состав донесува решение за свикување на првата конститутивна седница на Советот на општина Росуман. За работа на оваа седница се предлага следниот дневен ред. Дневен ред. Точка 1. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за верификација и мандатни прашања, избори и именувања. Тоа е првата точка. И ќе мора да избереме верификациона комисија. Предлогот за верификациона комисија се Оливер Петров за претседател, втор Весна Јаневска, Влатко Трајков, Јовица Стошиќ и Трајанка Ризова. Го ставам на гласање. Дали се прифаќа вака верификациона комисија? Девет за. Жими, Пенчо, зелено крено. Кој? Пенчо. Не се враща. Зелено беше, беше. Тако се гледа. Ништо, сега извешта мандатната комисија. Може пауза да земеш само. Пауза, мала, Блаже. Значи, одиме со точките. Предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за верификација, мандатни прашања, избори и именување. Точка 2. Извештај на Комисијата за верификација, мандатни прашања, избори и именување за верификација на мандатите на членовите на Советот на општина Росуман, избрани на локалните избори 2025 година. Точка 3. Предлог одлука за верификација на мандатите на членовите на Советот на општина Росуман и давање свечена изјава. 4. Предлог решение за избор на претседател на Советот на општина Росуман. Тоа е дневниот ред за денеска. Ќе ве молам да го изгласаме дневниот ред. Кој е за? Девет за. Значи, одиме со првата точка, предлог решение за избор на претседател и членови на Комисијата за верификација, мандатни прашања, избори и именување. Пошто ги избравме членовите на верификационата комисија и они си ја завршија работата, го повикувам претседателот на комисијата со своја изјава. Повелете, претседателе. Почитуван градоначалник, почитуван претседавач на Совет, колеги советници, почитувана јавност. Врз основа на член 44 од Статутот на општина Росуман и член 122 од Деловникот на Советот на општина Росуман, Службен гласник на општина Росуман, број 7/06, Комисијата за верификација на мандатни прашања, избори и именувања одржа седница на 14.11.2025 година и до Советот на општина Росуман го доставува следниот извештај. На ден 14.11.2025 година, со почеток во 9 часот 10 минути, се одржа седница на Комисијата за верификација, мандатни прашања, избори и именувања во состав: претседател Оливер Петров, членови на комисијата Весна Јаневска, Трајанка Ризова, Јовица Стошиќ и Влатко Трајков. Комисијата утврди една точка на дневен ред, и тоа предлог одлука за верификација на мандатите на членовите на Совет на општина Росуман. По разгледување на издадените уверенија за избрани членови на Совет на општина Росуман од страна на Општинската изборна комисија Росуман, комисијата утврди дека за членови на Совет на општина Росуман се избрани Ангел Камчев, Трајанка Ризова, Пене Александров, Оливер Петров, Весна Јаневска, Јовица Стојановиќ, Јовица Стошиќ, Влатко Трајков и Ристо Јошев. Комисијата предлага извештајот да биде разгледан како точка на дневен ред на Совет на општина Росуман и комисијата предлага Совет да го усвои овој извештај во целост и да донесе одлука за верификација на мандатите на членовите на Совет на општина Росуман. Благодарам, претседателе. Пошто се претседателот изјасни позитивно ги разгледа мандатите, точката ја ставам на гласање. Кој е за? Девет за. Почитувани колеги советници, од денеска ви честитам на новиот мандат. Се да. Ви честитам на мандатот и се надевам во овие 4 години ќе работите сите заедно, сложно, сѐ во интерес на граѓаните на општина Росино. Благодарам за присуството. Сега одиме со свечената изјава на советниците. Ќе ве молам да станете. Значи, вие си го, значи, јас како читам, вие си го кажувате вашето име и одиме по ред. Изјава. Јас, Ристо Јошев, свечено изјавувам дека правата и должностите на член во Советот ќе ги вршам совесно и дека при нивното вршење ќе ги почитувам уставот, законот, прописите на Советот и дека ќе го штитам уставниот поредок на Република Македонија. И уште еднаш ви честитам и ви благодарам на присуството. Посакувам успешна работа. Изјави треба да ги потпишете. Одиме со четвртата точка. Џими, ја на кратко да се Ајде, на кратко. Поле. Ајде, му честитам. Поле, градоначалник. Почитуван претседавач на Советот, почитувани советници, почитувани медиуми, почитувани граѓани, би сакал од мое лично, како градоначалник на општина Росоман, да ви го честитам мандатот, би посакал да имате успешна работа овие 4 години и да направиме многу проекти за граѓаните на општина Росоман. Ви благодарам. Значи, одиме со четврта точка, предлог решение за избор на претседател на Советот на општина Росоман. Ќе ве молам да дадете предлози за кој да биде претседател на Советот на општина Росоман. Ево јас. Ајде, Дријанка, повели. Ангел Панчев го предлагам. Добро. Некој друг дали има предлог? Нема. Значи, пошто имаме само еден предлог, предлог го ставам на гласање. Кој е за Ангел Камчев да биде претседател на Советот? Пет ли се? Три, четири, пет. Добро, тоа е тоа. Значи, со ова гласање го избравме за претседател на Советот Ангел Камчев. Му честитам на новиот мандат и му посакувам многу среќа и успешна работа во Советот на општина Росоман. Честитам. Почитувани присутни, со ова ја заклучивме денешната седница.